Македонија е една и значи Грција. Македонија е свето грчко име. Решението е во граница со Србија, беа главните пораки кои беа упатени на денешниот протест во Солун, за како што го нарекоа одбрана на Македонија. На протестот покрај пристаништето се собра околу 50.000 луѓе, дојдени од цела Грција. Организирано со возови и автобуси демонстрантите пристигнуваа уште од рано утрото, од сите градови па дури и од островот Крит, а билетите беа 50% поевтини од регуларната цена. На собирот присуствуваа и голем број на грци од диаспората, посебно од Австралија. Во центарот на градот можеа да се купат и реквизити за протестот, како и маички со сонцето на Вергина и грчка Македонија. На собирот се веја грчки и кипарски знамења, а може да се забележат и слики со ликот на Александар Велики. Во преден план на протестот се навивачите на фудбалскиот клуб ПАОК, кои наречиси секој надпревар истакнуваат антимакедонски транспаренти. Главното барање на протестот е во името на нашата земја, која треба да биде договорено да не се користи терминот Македонија, иако посредникот Нимиц вели дека Македонија ќе има во секое решение. Покрај тоа, се бара да биде распишан референдум, на кој многу е веројатно дека грчките граѓани нема да прифатат термин Македонија, судејќи според последната анкета која покажа дека против тоа се 70% од грците. Ваквите слики во Солун во многу потсетуваат на еден од најголемите собири против Македонија во 1992 година, од кога се смета дека почна процесот на македонизација на северниот дел на Грција. Тие протести беа вовет во грчкото економско ембарго против нашата земја, како именувањето на нашето знаме и подпишувањето на времената спогодба. И додека грчкиот народ протестира, властите во двете земји интензивно бараат решение за билатералниот спор. Посредбата во Њујорк и предлозите кои ги доставил посредникот Нимиц, станува јасно дека решението ќе оди во пакет и дека покрај за ново име се преговара и за идентитетските прашања. Иако македонските власти не сакаат да говорат за предлозите на Нимиц, како што се Горна, Северна Вардарска и Република Македонија Скопје, грчки медиуми веќе објавија кои имиња се прифатливи за двете влади. Според весникот Катимерини, грчките власти го преферираат името Република Вардарска Македонија, додека пак владата предводена од Заев го сака името Република Нова Македонија. Токму за ова име, експертите се согласни дека е најлош од сите понудени и дека доколку се прифати Македонија, де факто ќе признае дека е нова држава и нација, која корените ги влече само од 1944 и 91 година, но не и од предходно.